27-31 е конечниот резултат на натпреварот помеѓу Пелистер и Металург, прв натпревар кој се одигра во реновираната спортска сала Младост, каде на трибините се бараше место повеќе. Домашните ракометари ја имаа контролата во текот на првите 30 минути, водеа и со три гола разлика, а на полувреме беше 16-15. Сепак натпреварот беше уште понеизвесен во вториот дел, но се до финишот, кога Металург го направи пресвртот по голем број на грешки од страна на домашните ракометари. Бевме присутни на една, по мене, квалитетна утакмица. Пелистер се надмина себе си. Ние имавме, значи, лошо и слабо отварање, особено во одбрана, кај што примивме 16 гола во прво полувреме. Мислам дека во второ полувреме ја консолидиравме одбраната и резултатот си дојде визави таа поквалитетна одбрана што ја изигравме во второ полувреме. Тренерот Каменица истакна дека во поголем дел од натпреварот неговите ракометари беа на висина на задачата, но во финишот пресудија неколкуте грешки во одбраната, но и техничките грешки во нападот, по кои Металург во неколку наврати казни преку контранапади. Оно што једино вечерас не било на нивоу утакмице, тоа су скопски судиски пар. Постаје већ симптоматично како нам суде у току овог првенства, а овим не желим да умањим ни једном тренутку победу Металурга и ја им честитам. Ипак су они екипа која игра две квалитетније лиге, Лигу првака, СЕХА лигу, и то се сигурно одрази у том рутинском делу, посебно кад је финиш утакмице у питању. Хладније су главе, лакше решавају одређене тактичке задатке него моји играчи. Мада морам бити презадовољан са већим делом утакмице, то је негде 45, 50 минута, где смо потпуно били у свему равноправни екипи Металурга. Актерите на паркетот по натпреварот со пофални зборови за направената атмосфера во салата. Атмосфера каква не се почувствувала во Битола веќе подолго време. Се играше изедначено во првиот дел, со мала наша предност на полувремето. Во вториот дел изигравме послабо во одбраната, направивме неколку технички грешки, поискусна екипа го искористи тоа и не победи. Да му честитам на играчите на Пелистер за фер и коректната игра. Очекувавме дека ќе биде овој тежок натпревар, го отворивме лошо, а да ја пофалам публиката што дојде во толкав број, мислам дека на почеток ни створија многу проблеми, но во второ полувреме се подобривме во одбраната и квалитетот излезе на виделина. Немања Обрадовиќ беше прв стрелец на натпреварот со 10 гола, Жарко Пешевски додаде шест, а Филип Кузмановски беше стрелец на четири гола за победничката екипа. Во составот на Пелистер најефикасни беа Васко Димитровски со осум и Ревас Чантурија со шест гола.